Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашното попладне и денеска сабајле ги извести граѓаните дека од 23, односно од утре од 21 часот до недела до 21 часот, поради миграција на системот, нема да биде во употреба системот за прием и издавање на лични документи, што подразбира лични карти, пасоши и возачки дозволи. А поради тоа, за да им излеземе во пресрет на оние кои што веќе имаат закажано, меѓутоа и оние кои што имаат готови документи кои треба да ги подигнат, направивме распоред за граѓаните. Оние кои што имаат закажано за аплицирање за личен документ по итна постапка во деновите 23, 24 и 25 јуни, своето право може да си го остварат на истото место каде што имаат закажано термин, меѓутоа во текот на денешниот ден, до крајот на работното време и во текот на утрешниот ден до 12 часот. Оние кои што имаат закажано термин за аплицирање за лични документи по редовна постапка, тоа ќе може да го направат од 28, значи веќе од понеделник, до 2 јули, додека пак оние кои што веќе имаат готови лични документи кои што треба да ги подигнат, тоа ќе може да го направат до утре, значи среда, до крајот на работното време. После тоа оние ќе може да ги подигнат документите од понеделник натаму. Така. Сега објаснете ми, што значи тоа миграција на системот? А миграцијата на системот во случајов беше необходна за Министерството за внатрешни работи поради целосна примена на законот за употреба на јазици. Тоа ќе значи дека освен на македонски јазик, албански јазик, граѓаните ќе можат да аплицираат за лични документи на турски, влашки, српски јазик, ромски и бошњачки јазик. Поради тоа беше необходна миграцијата. Значи станува збор за надградба на софтвер, а не за нов софтвер. Станува збор за сосема поинакво функционирање на софтверот, бидејќи во случајов ќе имаме 7 различни образци, исто толку јазици, различни фонтови и писмо. Дали има доволно образци, дали има доволно лични карти и пасоши за граѓаните со оглед дека се почесто јавноста велат дека многу чекаат и нема? Образци за патни исправи и лични карти има, нема никаков застој во овој дел. Во делот на возачките има мал застој кој се решава во текот на оваа недела, а што се однесува до турканицата на која што се жалат, тоа е затоа што голем дел од граѓаните не си ги продолжија своите лични и не извадија лични документи во периодот, во претходниот период, поради коронавирусот, поради затворените граници, па сега се случува во кол центарот да имаме по 3000 закажувања дневно телефонски и по околу 1000 апликации на интернет страната на МВР.